Скопје првин мора да дефинира консолидирани подрачје на град, заради тоа што немаме населби кои што се заокружени целини, кои што се градени во модерната, населби кои што се од предземјотресно на Скопје, значи населби кои што веќе функционираат како такви. Аеродром, Карпош, Капиштец, Дебар Мало, тоа се посебни урбанистички фрагменти на град кои што во градски дзид особено, кои што се заокружени од урбанистички аспект. Тие веројатно треба да доживеат некаква консолидација. Тоа значи дека истовремено треба да се дефинираат подрачја во град кои што ќе бидат стратешки развојни делови на град, во кои што ќе може да се дефинира урбанистичко планирање базирано на раст. Тоа значи дека во таков случај ќе имаме сегменти кои што ќе се стимулираат за развој, а други кои што ќе се консолидираат. А Софија? Во Софија има од последните неколку години тоа феномен дека градот се разлива малку од компактниот град и все повеќе населби кои се малку далеки на 5-10 километри од градот. И тоа е проблем защото градот не може да осигури необходимата инфраструктура за доброто живеење во тези населби. И затова едно големо предизвикателство на София и посока во која треба да се развива е преизползването на тоа што има. Градот не е малък, има много голема територија, има стари индустриални терени, има празнини во самиот град кои не са запълнени, има место да се запълнят. Тоест, треба да направим градот по-ефективен и консолидиран, може би, в истин смисъл, за да може да предоставя и повеќе услуги на своите граждани. Ако живееме дисперсно, сме и по-изолирани едни од други.